За позициите, веројатно јас барем како што ве разбирав, мислам, за разлика од Бугарија, мислам дека ние немаме цврсти позиции. Сигналите што ги даваме кон Бугарија е дека ветото им работи. И они се викаат, па ако ние сме доволно тврди и чекаме доволно долго, овие на крај се ќе ни прифатат. Тоа е таа салама дипломатија. Затоа, да, затоа мора да почне да ги боли ветото. Тоа што уверен сум дека го гледаат, меѓутоа не го разговараат многу во бугарската политика, е дека ветото е инвестиција во зголемување на јазот, во неразбирање, во оддалечување, а не во сближување. Јас мислам дека етничките македонци од нашата Македонија никогаш не биле подалеко од Бугарија. Навредени сме, изнервирани сме и гневни сме. И тоа со право. Ако во нашиот однос со Бугарија, исто посебно што ме тревожи, нема тронка одговорност на македонската страна.